Американската агенција за меѓународен развој во Македонија USAID последниве 25 години активно и континуирано е насочена кон подобрување на квалитетот на живот во нашата земја низ разни проекти. Во име на јубилејната годишнина во Скопското студио на канал 77 разговараме со Наташа Булеска од канцеларијата за образование при USAID и Ана Димовска од фондацијата Чекор по Чекор. Добро ни дојдовте во Скопското студио. Добро ве најдовме, благодариме за поканата. Денеска ќе зборуваме за убави работи, за она што вие го правите, праќа позитивни пораки и сигнали од областа на образованието во нашава земја. Последниве 25 години се соочивте со многу предизвици, допревте до многу важни теми, ама ако се направи едно резиме на последниве 2,5 децении, каков печат всушност оставија USAID и секторите врз македонското општество? Па USAID генерално работи во три сфери во нашето општество. Првата сфера е економски развој, каде што работиме на подобрување на конкурентноста на приватниот сектор и на подобрување на деловното обкружување за работа на нашите компании, како и да им помогнеме да бидат повеќе извозно ориентирани. Потоа работиме во вториот дел, во делот за демократија, работиме на подобрување на демократските процеси и институциите кои обезбедуваат една одржлива демократска земја. И во делот за образование работиме кон подобрување на опфатот и инклузивноста на нашиот образовен систем, како и да го подобриме квалитетот. Денеска малку повеќе можеби ќе се задржиме на образованието со оглед на тоа што USAID блиску соработува со Министерството за образование и наука, учениците и наставниците и досега свој придонос обезбедува во навистина сите сегменти на образованието, основно, средно и високо. Посебно важен сегмент од вашата работа е токму поддршката во унапредувањето на образованието преку различни проекти и програми. Ајде нешто околу тоа. Па во делот на образование ние сме присутни најкратко, впрочем, од почеток кога USAID, ова што го одбележуваме е 25 годишнината. Во другите два сектори отпочна со работа најпрвин Американската агенција за развој, а дури во 2002 година почнавме да работиме во секторот образование и сме многу горди, впрочем, што дури за овие 15 години веќе сме можеле да поддржиме некои програми кои вродиле со некој резултат. Една од првите институции која ја поддржавме беше првиот повеќејазичен универзитет, Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, или попознат како Штуловиот универзитет. Потоа почнавме да работиме во средното образование и тоа како стручно, така и гимназиско образование со цел да помогнеме младите да се стекнат со вештини кои повеќе се бараат на пазарот на труд и со кои лесно може да дојдат до работа. И понатаму се симнавме на основното образование, кое сметам дека е најважно, затоа што тука се стекнуваат вештините кои понатаму во цел живот децата или младите, нели, ке треба да ги служат, да ги употребуваат во текот на својот работен и продуктивен и креативен век. Во смисол на опфат, она што сме го работеле е исто поддршка на децата со попреченост, обезбедување на различни наставни помагала и компјутерски периферни уреди, така наречени асистивни уреди, кои помагаат децата со попреченост да може да пристапат на компјутерот како нагледно средство, да развијат некои вештини и да може да учат заедно со своите врсници. Тоа било со цел да се поддржи инклузијата на децата со попреченост во редовни училишта, да не бидат издвоени во посебните и да учат заедно со своите врсници, како што ние се залагаме како држава и како што, нели, е тренд во целиот свет. Исто така имаме една активност која веќе извесен период работи на подобрување посебно на условите за опфаќање и подобри услови за учење за децата со пречки во видот, за да не мора сите тие деца од целата република да доаѓаат во посебното училиште за деца со оштетен вид кое се наоѓа во Скопје, училиштето Димитар Влахов. Ние сме имаме отворено уште 4 центри, освен во посебното училиште, значи вкупно 5 ресурсни центри, каде што има нагледни средства и каде што посебно обучени специјални едукатори
работат со деца со пречки во видот кои имаат делумно или целосно оштетување на видот, за тие деца да бидат да може да добијат квалитетно образование ма поблиску до своите домови. Исто така во текот на еден 10 годишен период го поддржувавме образованието, имавме програма за поддршка на образованието на децата од ромската заедница. Исто работевме во основно, средно и високо образование за да покажеме дека како и сите други граѓани на Република Македонија, така и припадниците, односно децата од ромската заедница може да завршат квалитетно образование, да бидат успешно интегрирани во сите процеси, да бидат лекари, архитекти, да работат во јавната администрација. Тоа се значи програми кои се наменети за најранливите групи во нашето општество да може да бидат вклучени во сите општествени текови, па и во образованието. Меѓутоа исто сметам дека е важно и нивното вклучување, зборувам сега за лицата со попреченост на пазарот на труд, па во еден период од околу помеѓу 4-5 години поддржувавме практиканство и вработување на лица со попреченост, таму имаме исто успешни истории каде што над 170 лица со попреченост успешно се вклучиле во приватниот сектор претежно и почнале нашле вработување и сега се самостојни. Со Наташа Булецка од УСА и Тиана Димовска од фондацијата Чекор по Чекор, а по повод 25 годишнината од работењето на УСАИД во Македонија, разговараме за заложбите на УСАИД за развој и унапредување на образованието во Македонија, односно се она што е направено за едукација на најмладите и унапредување на квалитетот на образованието, како и проекти за инклузија на ранливите категории во нашето образование, преку различните проекти уште од 2002 година. Кои достигнувања на УСАИД би ги издвоиле како поважни во македонското образование? Па низ годините наназад еве би рекла дека едно од поголемите нешта е тоа отварање, поддршка на првиот повеќе јазичен или намерата, нели, освен мултијазичен да биде мултикултурен универзитет на југоисточна Европа во Македонија, е едно крупно нешто. Потоа ние имаме завршено со реновирања во над 190 училишта, основни училишта во Република Македонија. Имаме доста вложено, значи, во инфраструктура, во подобрување на условите во кои се изведува наставата, опремување на различни медиатеки, реални компании или работилници во кои може со практични вештини да се стекнат децата во средните училишта. Понатаму имаме обучено над 20.000 наставници во земјава, како во различни методи и техники на поучување и на работа со учениците, така и за користење на информатичко-комуникацијските технологии како наставна алатка. Во текот на еден период од 2,5 години го поддржавме поврзувањето на сите основни и сите средни училишта во државата со бесплатен, брз, бежичен интернет и уште многу, би рекла, други, може би, помали нешта, кои сепак допринеле нашето образование да биде, да се квалитетот на она што се случува во училницата да се подкрене на едно друго ниво. Се разбира, сето тоа го работиме ние со локални партнери, УСАИД не може само тоа да го сработи, работиме како во партнерство со Министерството за образование и наука, не било е партнери Министерството за труд и социјална работа, меѓутоа општините исто така, Државниот просветен инспекторат, Бирото за развој на образованието, Државниот испитен центар, како и сите училишта во Републиката. Проектите ги спроведуваме заедно со локални организации, впрочем. Една представник, како што напоменавте на една од тие локални организации со кои работиме, е фондацијата Чекор по Чекор и овде со мене Ана. Таа ќе ви каже малку повеќе за еден од поновите или од последните проекти кои се уште течат во секторот на образование, кои ни се вика со читање до лидерство и каде имаме намера да ги подобриме постигнувањата и вештините на децата од најмала возраст, она што го викаме да има добра основа. Токму така, Ана ќе ни каже нешто повеќе околу тоа какви се ефектите од проектот Readers are Leaders.
Значи, проектот кој што со поддршка на УСЕД се спроведува од 2013 година, а ние на македонски си го преведуваме како сочитање до лидерство, и се спроведува во сите основни училишта во Републиката, значи на 320 основни училишта, но и во соработка со сите поважни образовни институции. Целта на овој проект е да се проценат, а потоа и да се подобрат основните јазични и математички вештини кај дечињата во првите оделенија од основното, од формалното образование, односно поточно од прво до трето оделение. Тоа се оние години кога децата за прв пат формално или официјално се описменуваат, па тука ги учат буквите, учат да читаат, да пишуваат, а во математика ги усвојуваат основните математички операции, собирање, одземање, множење, делење и така натаму. Многу е важно да се процени колку нашите ученици ги навремено и нели соодветно за нивото на нивното образование ги истекнуваат и овие основни компетенции. Треба навремено да процениме дали значи тие ги усвојуваат овие компетенции, за да можеме онаму на индивидуално ниво да им помогнеме на оние ученици кои што заостануваат, но исто така да направиме и потребни промени на системско ниво. Заради тоа ние всушност правиме процени кои што имаат диагностичка цел и за да можат да им помогнат на наставниците, на родителите, но и на институциите во образовниот систем, за да можеме да ги постигнеме овие работи. Она што е исто така поважно е што од 2013 наваму, како што кажавме, интензивно работиме со сите основни училишта и тоа на повеќе ниво. Работиме директно со наставниците преку повеќе типови на интересни обуки за наставниците, применливи техники, применливи активности кои што тие понатаму веднаш можат уште наредниот ден после обуката да ги спроведат во училница, со цел, значи, на еден интерактивен начин да го направат читањето и математиката поинтересно, позабавно, поприфатливо за учениците на таа најмала возраст. Но она што е доста битно за овој проект е што во голем дел од активностите ги вклучуваме и родителите. Така што, еве и нешто што се одвиваше годините наназад, но и во периодот кој следи, во текот на зимскиот распуст, ние имаме еден вид на обуки каде што ги преуредуваме училниците за најмладите, а тука ги вклучуваме како наставниците, значи, и останатиот дел вработените од училиштето, но ги покануваме и родителите да учествуваат во преуредување на училницата како таа би ја направиле едно поудобно катче, постимулативно катче за учење за самите деца, се со цел повторно да придонесеме за подобрување на овие почетни вештини кај учениците. Имаме голем број на активности каде што работиме и со самите ученици. Заради тоа што всушност работиме и на поттикнување на една култура за читање и желба за читање за кај самите деца. Ние не сомнемо, мораме да, ние како возрастни, наша задача е да им ги овозможиме сите најдобри услови за тоа, бидејќи тоа само по себе, нели, желбата за читање малку потешко би дошло, доколку ние не им ги овозможиме условите. Тука, како самата стимулативна средина за учење, наша цел е да овозможиме и што повеќе ресурси, односно сликовници, литература за деца, која што е соодветна за нивната возраст, интересите на едно современо дете, па во таа насока, во рамки на овој проект, а со поддршка на УСЕИД, беа испечатени и дистрибуирани над 110.000 копии сликовници до сите основни училишта, така што сега секоја училница од прво до трето оделение во Република Македонија на македонски и албански јазик, како и секоја училишна библиотека и секоја јавна библиотека во сите градови во државата, содржи комплети од нашата колекција сликовници, наречена нашата прва библиотека. И на наше огромно задоволство, голем дел од значи оделенијата веќе си имаат разработено еден систем на училничка библиотека, така ја викаме, каде што ги разменуваат овие книги, учениците ги земаат дома за да ги читаат заедно со своите родители во текот на викендот или неколку дена, па потоа ги враќаат и се тоа во цел да градиме култура на читање, на поземување на книги и, значи, кај самите ученици уште од најмала возраст. Она што исто така ќе следи во периодот, кој што доаѓа од
по празниците е дека продолжуваме со работилници за креирање на сликовници, каде што повторно наставниците од одалинска настава работат заедно со родителите, за да со материјали кои што се лесно достапни, сите ние ги имаме во нашите домови, создаваат сликовници заедно со децата. Така што тука се фокусираме повторно на некои теми кои што се релевантни и интересни за децата, или пак сакаме да покажеме како и преку креирање на сликовници можеме да учиме математика со децата, или пак да решаваме некои задачи, да поттикнуваме критичко размислување, да разговараме за чувства или за теми кои што може би сметаме дека не толку лесно се разговара со децата, меѓутоа еве еден интересен и лесно, да речеме, применлив пристап кој што можеме да го адаптираме соодветно на возраста на децата. Последниве 25 години Американската агенција за меѓународен развој во Македонија УСАИД е на раскинлив дел од идејата и желбата за подобро образование во нашата земја и не застануваат тука, ќе потврдат Наташа Булеска и Ана Димовска од УСАИД. Плановите се големи и се на долги патеки. Всушност, Ана Димовска од фондацијата Чекор по Чекор малку повеќе ќе помуабетиме за она што го споменавме, еден интересен проект со кој правите најмладите да се заљубат практично во читањето, ама не е лошо да споделиме и по некој корисен совет за родителите како на некој начин да ги доближат своите деца до остварување на таа идеја. Така, значи има многу, да речеме, практични и лесни трикови како во секојдневниот живот ние како родители може да го поттикнеме, да ја поттикнеме љубопитството и љубовта кон читањето и учењето математика, а тоа е што повеќе да ги вклучуваме и во некои, да речеме, активности, задачи од секојдневниот живот. Кога од моментите кога одиме на пазарење, па тие да ни помагаат во пресметката на колку нас ќе не чини тоа додека пазариме во маркет, колку кусур треба да добиеме од продавача, од продавачката и така натаму, па се до како да учиме математика додека сме во кујна. Значи, децата можат да ни помагаат при мерење на состојките, при за подготовка на храната, така што ќе ги учат проценка на различни количини, претворање, значи децилитри, литри, килограми, грама. Така што многу е битно да ги вклучиме во овие секојдневни активности уште од најмала возраст, заради тоа што тие ќе ја увидат и применливоста на она што го учат во училница, така што тоа ќе им го направи учењето на математика многу поблиско, поприфатливо за возраста на која што се тие дечиња, зборуваме конкретно, значи за деца од прво до трето деление или од 6 до 9 годишна возраст, ќе ги поттикне, значи, понатаму да имаат што поголема желба за учење математика, која што знаеме многу често да ја направиме баук во нашето општество, да ја представиме како нешто што е надвор од нашите живот или само преку равен ќе ја представуваме, всушност е нешто кое што секојдневно е присутно во нашиот живот, а во однос на читањето исто така постојат голем број на начини како родителите или сите оние кои што се вклучени во животот на детето, тука се бабите, дедовците, постарите, браќа, сестри. Треба уште од најмала возраст, значи, да им помагаат на дечињата. Зборувам уште за возраста пред тие да тргнат во основно образование, значи уште во, додека се во градинка или на предучилишна возраст, кога почнуваат најпрво да ги препознаваат буквите, додека патуваме, гледаме разни знаци, може да ги поттикнуваме тие да ги препознаваат буквите, од препознавање на буквите во нивното име, па постепено да се движиме до препознавање на некои подолги, посложени зборови, слогови, па зборови. Како што спомнавме предходно, работиме на, да речеме, прикажување на некои интересни, лесни начини како родителите може да прават сликовници заедно со нивните деца од материјали кои што ги имаме сите дома, така што тоа може исто така да го прават за да ја збогатуваат домашната библиотека. И многу е важно, всушност, нас како родители, кои што во секоја смисла сме нели примери за нашите деца, што почесто да не гледаат со книга во раце, за да можат и тие нели да го следат нашиот пример, и да им секогаш да се обидуваме да правиме во некоја каче од нашиот дом, дали е тоа детска соба или дневниот престој, да правиме како една адаптирана детска библиотека, за да и детско каче за читање,
каде што барем 15 до 20 минути на ден ние имавме една таква кампања неодамна, каде што ги поттикнуваме родителите минимум 15 до 20 минути на ден да поминуваат во читање со нивните деца. Никаде на финалето на денешниот разговор ќе ве прашам и што уште стои во вашата тековна агенда во полето на образованието во Македонија. Во моментов, освен проектот што го спомена Ана, тековно одат уште неколку активности. Продолжуваме со работа за поддршка на децата со оштетен вид, нивно вклучување во образовните процеси, во редовното образование, исто така стекнување на различни други вештини. Имаме во Скопје отворено исто тренинг центар во Црвен, заедно со во партнерство со Црвен крст на Република Македонија. Тренинг центар кај што течат обуки за и различни работилници за англиски јазик, исто стекнување на вештини за користење на информатичко-комуникацијска технологија или компјутерски нели обуки, часови за готвење, часови за пливање за овие лица. И во најголем дел ќе продолжиме да работиме на едно од почувствителните прашања во нашата држава, тоа е меѓуетничката интеграција на младите, зашто сметаме дека запознавање на другите и славење на разликите треба да почне уште од многу мали нозе. Работиме, значи, како со одбрани градинки во државата, така и со училиштата повторно, во партнерство со Министерството за образование и ќе работиме, значи, на подобрување на наставните програми кои се однесуваат на граѓанско образование, се со цел нашите идни генерации да ги подигнеме или да ги воспитаме како да бидат поодговорни граѓани кои ќе се грижат за својата држава и ќе се ги знаат како своите права, така и своите обврски кон заедницата во која живеат. Беа тоа Наташа Булеска од Канцеларијата за образование на УСАИД Македонија и Ана Димовска од Фондацијата Чекор по Чекор. Овде ќе ви се заблагодарам за праќањето, убави позитивни пораки од Скопското студио на Канал 77. Во секое време ми беше честно.